И аз я поздравувам и поддржувам идејата на владата на Република Македонија во партнерството со програмата за развој на Обединетите нации и UNDP, на Министерството за труд и социјална политика, Агенцијата за вработување на Македонија, за организацијата на денешната бизнес информативна средба, која што се одржува во нашиот град и на која се презентираат активните мерки и програмите за вработување и услугите на пазарот на труд за 2019 година. Јас сум убеден дека оваа средба ќе поттикне бизнес заедницата од нашата општина да ги искористи сите овие можности кои ќе овозможат отварање на нови работни места и подобар живот на граѓаните. Општина Струмица ги поддржувала и ќе ги продолжи да ги поддржува сите програми и проекти кои го поттикнуваат локалниот економски развој, бидејќи и тоа е една од нашите стратешки цели. Струмица како општина има голем потенцијал за економски развој, одлична местоположба која што овозможува прекогранична соработка со две земји членки на Европската унија, развиена инфраструктура, гасификација која нуди користење на економски исплатлив енергенс, човечки ресурси, располага со градежно земјиште, како општина нудиме поводни услуги за инвестирање и сето ова не мотивира во рамките на нашите надлежности да дадеме максимална поддршка на сите бизнес идеи, но и да бидеме партнер со надлежните институции, со нашите предлози и сугестии. Ги следиме бизнес трендовите и кон нив го насочуваме нашиот локален економски развој. Струмица е првата општина во Македонија која има стратегија за локален економски развој за периодот од 2016 до 2020 година, која офаќа битни области како што се економија, инвестиции, земјоделство, рурален развој, животна средина, енергетска ефикасност, инфраструктура и урбанистичко планирање и развој на работна сила. Прва општина која уште во 2011 година формираше локален економски социјален совет во кој се вклучени сите засегнати страни, општината, работодавачите, образовните институции и Агенцијата за вработување, за прашања поврзани со подобрување на можностите за вработување на младите. Ги поддржуваме стартап бизнисите за млади и секогаш сме отворени за сите нови идеи и инициативи. Свесни за проблемот со недостиг од квалификувана работна сила на пазарот на трудот, согласно потребите на бизнис заедницата, иако мислам дека во Струмица овој тренд се уште не е толку изразен, како и во другите општини, сепак ги поддржуваме сите програми и проекти кои нудат преквалификација и стручно усовршување пред се на младите луѓе. Такви проекти имаме реализирано со UNDP и Швајцарската агенција за развој, како што се ангажирање на лични асистенти за лица со посебни потреби, вклучен во редовниот воспитно-образовен процес, образование за вработување, помош при вработување на млади невработени лица и други. И во стратегијата за развој на образованието на општина Струмица, приоритетот е ставен на потребите на пазарот на трудот, преку воведување атрактивни струки во средните училишта, а прилагодени на потребите на бизнис заедницата. Мислам дека со нашата понуда, како општина и сетот мерки кои што денеска се презентира, пред се пред бизнис секторот, имаме солидна основа за напредна економија во нашата општина.